Да видиме што сакаат да ни најават денеска за викенд вибрации овие врапчиња. Ова е една енергија која што се надевам дека ќе ви го промени енергетскиот дел, па да започнеме со исчитување на овие енергии за сите вас. Ајде да видиме и да ги прашаме овие врапчиња што сакаат да ни најават како промена, енергија, судбинска промена за овие викенд вибрации или пак енергии кои што ќе треба да ги доживеете во наредниот период, да видиме што сакаат овие убави врапчиња да ви соопштат денеска за сите вас. Се надевам дека ќе се пронајдете во денешното исчитување од овие вибрации кои што ќе бидат во ваша енергичност. Ајде да видиме што сакаат да ни порачаат денеска овие врапчиња за сите вас. Ова е една енергија каде што имате неискажани енергии во ваша надлежност, за ваш просперитет, за ваша енергија, за ваша коренска чакра, енергија каде што и ќе треба да се утемелите во некој ваш просперитет, ќе треба да исчистите енергија која што се надевам е во енергетска вредност за некој од вас дека ве блокирала на патот. Овдека има енергии каде што и не се искажани, се премолчени енергии и ова е ваша енергија која што ќе ви биде во тежина, во една огромна тежина, каде што и се надевам дека ќе ја реализирате оваа состојба. Оваа состојба ќе биде во енергија да протече преку вас. Ова е генерална состојба која што ќе мора да се случи, затоа што оваа енергија ве блокира до ваш успех. Ајде да видиме што друго сакаат да кажат овие врапчиња. Некој од вас ќе расчисти, ќе раскрсти по пат на верба, по пат на молитва, ќе расчисти енергија која што и премногу е во енергетска вредност, да, негативна енергија која што била во ваша енергетска вредност е, да, персона која што е блиска до вас, пријателка, роднина, енергија која што се надевам дека и ви зборела нешто што е во шармирање, енергија да е шармантна персона, да ви зборела енергии кои што сте ги сакале да ги послушате, но оваа персона е во негативност за вас и затоа вие влегувате во една енергија која што ќе треба да биде во расчистување, расветлување, вие верувате во себе и кога ќе ја направите оваа промена, оваа енергија, да расчистите со оваа персона која што ви попречува на ваш пат, која ви задава енергии да бидат негативни по ваша енергизираност, вие влегувате во една градина, суштинска градина, која што е ова нова структура во една ваша емотивност, каде што и се надевам дека ќе биде во исполнување. Ајде да видиме и што уште сакаат да порачаат овие врапчиња. Нешто затварате, некој од вас ќе затвори во енергија на порака, некоја судска пресуда или пак енергија која што ќе биде до вас донесена, ќе затворите или пак нешто што се затворило, нема доволно информации и ќе се отвори некој нов случај каде што и ќе има конечна раздрешница, ќе се расчисти, значи нешто ќе биде во енергија да универзумот скрши за вас, каде што и ќе биде комплетно расчистување на некој случај кој што е во ваша енергичност, ова е судска пресуда, ова е важна енергија која што ќе биде во реанимација, затоа што нема доволно докази, нема доволно енергии, каде што и ќе треба да се струши, универзумот принудно руши некоја енергија која што вас ве блокирала, која што ве ставила во моментална ситуација да размислувате, да бидете во енергија на неадекватност и овдека се расчистува некој случај. Ајде да видиме што друго сакаат овие врапчиња да ни соопштат. Некој од вас ќе биде во енергија да нешто што е во илузија, нешто што е за некој пат, за некој судбински пат наменето, е да биде во енергија да се донесе битна и важна одлука или пак не ја гледате некоја персона која што се надевам дека е во енергија на мудра енергија да биде во донесување одлука, мудра одлука или пак да биде во енергија манипулативна одлука која што се надевам дека оваа персона не ја гледате, ова е персона која што е буквален џентлмен, енергија да биде во машка или пак во женска енергија, за некој од вас ќе важи дека е во машка енергија, буквален џентлмен, енергија да нешто е прикриено за овој пат, на овој пат. Ова е судбински пат каде што и ќе треба вашиот животен енергетски дел да некоја ваша илузија која што е створена во вас, да е нешто притаено од вас, прикриено од вас, го распознаете и сознаете преку персона која што е буквален џентлмен. Ајде да видиме што друго. Некој што е во ваша енергија, некој што е во ваша енергетска вредност, да е љубовен партнер или пак емоционален партнер, ќе биде во една огромна промена за вас, ќе донесе битна и важна одлука во момент каде што и не очекувате. Оваа промена ќе настане во вашата заедница, во вашата куќа, во вашата заедничка вредност, каде што и овие промени ќе се случат на емотивно енергетско ниво. И ајде да видиме што друго, као за крај од овие викенд вибрации кои што ќе треба да се донесат во енергија за вас. На некој во овие викенд вибрации му пристигаат средства, пари, економски дел, каде што ќе се остабилизира материјално. Ова е негова желба, а оваа желба ќе биде исполнета по пат на постара персона која што и е во ваша енергија, да бидете во ваша шармантност, да знаете дека она што ќе го манифестирате, тоа и ви се исполнува. Енергија да денеска или пак во наредниот период овие врапчиња ни најавуваат за некој од вас дека ќе биде во енергија да се остабилизира материјално, на материјална вредност, каде што и тоа е негова желба, а оваа желба ќе биде во пат на исполнување од персона која што е блиска до вас, може да биде ваша мајка, роднина или пак персона која што ја делите простор заедно, емотивно заедно, или пак некоја персона која што е ваша надлежна енергија, за ваша работна енергија. Се во се, оваа енергија е задоволувачка. Промените ви се тука, овие викенд вибрации, се надевам дека ќе бидат укоренети, утемелени, исполнети, онака како што и овие врапчиња најавуваат за некој од вас. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!